Федерацијата на боречките спортови на Македонија и Македонскиот олимписки комитет организира олимписки семинар за обука на тренери по борење. Идејата е да се направи семинар со цел да се објаснат новите правила на светското борење. Знаете дека имаше многу промени на последниот конгрес на Светската боречка федерација, дури и името е сменето. Значи сега Обединето светско борење, значи Федерацијата на светско борење повеќе не постои како име и тоа е еден од новитетите, меѓутоа и многу правила. На семинарот учествуваат околу 30-тина тренери и претставници на боречките клубови од Македонија. Составен дел од олимпискиот семинар ќе бидат и најдобрите борачи во слободен стил, сениори и јуниори. Ние во соработка со спортските работници од борењето, во разговор со нив, сметавме дека поред оние четири центри што ги формиравме, кај што ќе се формираат младите борачи, да се прават и вакви семинари од овој тип за да бидат за усовршавање на тренери, на судии и нормално на борачи.